Onoj kogo i za život go smeta, a za svet i oficijalno ke dobije oreol. Gavril Velički se zapišuva vo spisokot na svetijite. Ceremonijata za njegovoto proglasuvanje za svetitelj ke se održi vo gradskata crkva vo Štip, a ke započne vo sabota popladne. Прославата ќе започне на 27. мај со почеток во 18 часот, кога ќе започне вечерната богослужба на која ќе чиноначалствува неговото блаженство архиепископот Охридски и Македонски господин Стефан. После вечерната богослужба ќе се направи последниот парастос на епископот Велички. Во недела наутро моштите на светителот ќе пристигнат од Лесново во Štip. На светата литургија ќе биде објавена одлуката на светот архиерејски синод на Македонската православна црква за впишување во списокот на светиите на епископот Велички Гаврил Светогорец. Светите мошти целиот ден ќе бидат во соборниот храм Свети Никола, а после тоа ќе бидат вратени во манастирот Свети Архангел Михаил во Лесново. Постапката за прогласување на светител за Гаврил Велички траеше со години. Во тој период посебна комисија при Светиот Синод ги бележеше сите негови добрини и чуда. Многу духовни чеда во верата ги вовел токму Гаврил Велички Светогорец. Многумина извлекол од калта на гревот и пороците, некој ги присоединил кон Светата православна црква, други ги упатил по монашки пат. По негови молитви дете проговорило, друго се спасило, по сообраќај на несреќа се измолил дож за сувите ниви, многумина се исцелиле. Се во ова и уште многу ќе биде запишано во неговото житие, а Брегалничката епархија за прв пат од своето постоење ќе канонизира свој светец, овдешен. Бидејќи светиот Гаврил Светогорец епископ Велички е по раѓање од Štipјанец, има посебно значење за нас и сметам дека тој ќе не биде светител, патеводител и заштитник пред Бога за сите нас грешните. Инаку Гаврил Светогорец епископ Велички е роден во Štip во 1926 година под световно име Мијалче Парнаџиев. Долго време живее и работи во Štip како ликовен педагог и скулптор. Сето тоа го напушта и оди во Света Гора каде се замонашува, а по враќањето остатокот од животот го минува во Лесновскиот манастир.